Почитувани, добар ден, ние продолжуваме со отворената програма на Радио Пела. Следува една актуелна тема која што верувам дека сите вас ќе ве заинтересира, а тоа е сеземеделскиот протест кој што ќе се одржи на 12. јули во Прилеп и тоа под мотото «Иднината на твоите од тебе зависи». Денеска ќе поразговараме со представници од сите сектори кои што се организатори на протестот. Кај нас тука во студиото се двајца представници од тутунарите, и тоа Игор Мирчевски и Тони Ангелески, со кои што ќе поразговараме за тутунопроизводството, за состојбите во тутунопроизводството, зошто имаат забелешки кон актуелната власт, но исто така во вториот дел од емисијата ќе разговараме и за останатите сектори, и тоа оризопроизводство, градинарство, лозарство и млекопроизводство. Најпрво да им посакам добре дојде на нашите двајца гости. Добре ни дојдовте. Благодариме на поканата. Вие го најавивте протестот, веќе е јасно и известно, бидејќи е пријавен и во полицијата, дека ќе се одржи на 12. јули. Основното прашање е зошто земјоделците протестираат? Кои се вашите основни забелешки кои што ги имате на актуелната власт, што може и мора веднаш да се реагира, затоа што штом земјоделците протестираат и тоа од повеќе сектори, јасно е дека состојбата е алармантна. Првин добар ден, се заблагодарам за можноста да продискутираме за теми поврзани со земјоделието. Да ги поздравам слушателите на Радио Пела и пријатно се чувствуваме во вашето студио веќе трет пат, така да веќе сме од омејчинети. Како што знаете, на 12.7. во понеделник, на наша иницијатива на тутунските здруженија, а поддржана од сите здруженија од повеќето сектор, да речам голем број на сектори во земјоделието, ќе се одржи сеземјоделски протест од незадоволството кое што во моментов се чувствува кај скоро сите земјоделци. Ќе земам, како за почеток, неисплатени субвенции, мерки, подмерки, ковид помошти и за лозарите, и за тутунарите, а како што знаете, законскиот рок веќе измина. Тука се исто теми поврзани во земјоделието кои што директно ќе бидат засегнати земјоделците, а тоа е воведувањето на зелена такса, поскапувањето на горивата, како и законот за продажба на државно земјоделско земјиште, за кој што сметаме дека е штетен по нас земјоделците, и многу теми поврзани со земјоделието кои што во моментов мисли чини дека не ни е во добра насока, преведејќи државата едноставно го препушти стихиња земјоделците сами да се снајдуваат кој како знае и умее на свој начин, со немање на јасна стратегија, јасна визија како тоа треба да изгледа на современо земјоделие, каде што сите европски земји, каде што се стремиме и ние како држава, веќе го имаат развиено на еден многу поусовршен начин него ние тука во Македонија. Велите дека нема можност да се прави диалог со актуелната власт, но оно што беше евидентно за време на протестите на тутунарите, така речи министерот актуелен се уште, Арјанит Ходжа, беше партнер со земјоделците, барем така, декларативно во неколку наврати тој и сам изјавуваше, но и вие го поддржувавте. Каде се прекрши таа соработка со актуелната власт и со надлежните институции, за да нема во моментов диалог да може да се решаваат одредени проблеми, затоа што тие само се наталожуваат, барем според оно што вие го сообщувате до медиумите, и реално актуелната состојба е баш така. Значи, ние, како што знаете, во последниот период сме доста активни како здруженија, цело време пратиме состојбата и пратиме сите настани кои што се случуваат и што се поврзани со земјоделието. Испративме доста писма и до Министерството за земјоделие и до владата, од кои исподелуваме нашите проблеми и бараме одржување на трибини и средби, каде што ќе бидеме и ние вклучени со наши предлози, размислувања, како би можело да се подобри севкупното земјоделие во државата, конкретно и тутунопроизводство, каде што ние како здруженија ја имаме, да речем, визијата. На тие наши барања до сега нити Министерството, нити владата не е за сходно да одговори или да не покани на една таква средба. Дали се одржувале во меѓувреме не знаеме. Меѓутоа, ние како здруженија не сме поканети. За волја на вистината, точно е, за време на протестите кои што се случија во изминатата реколта,
Министерот не удостои со безброј средби, меѓутоа на нидно таа средба ние не добивме конкретно решение за нашите проблеми. Сето тоа се одбиваше во едни преговори, разговори, па да видиме, да оставиме простор, па сега уште малку, сега уште малку, така да заврши откупот на вистина тутунарите, впрочем и тоа се беше и доказ. Имавме на крајот катастрофален продолжен рок на откупот за тутун, каде што тутунот се буквално украде од тутунарите со едни срамни цени од 60 до 90 денари, колку што е четвртата класа, и едни одбитоци кои што беа понижувачки 20 до 25%. Така да точно е дека имавме соработка со министерот, средби безброј, меѓутоа конкретни решенија од тоа ништо. Исто така имате забелешка дека субвенциите не се доисплатени. Имате ли некаква реална слика на таа состојба во однос на тоа колку од земјоделците, еве тутунопроизводителите, немаа добиено субвенции? Забелешки имавте и на ковид пакетот, бидејќи и тој се уште не е исплатен, но и во висината на средствата кои што се предвидени според исплата на класи откупен тутун. Тони, кои според тебе од овие забелешки се итни што мора да се поправат? Според мене, еве лично за мене ќе кажам, да речам, мојот родител има ред околу 700-800 килограми тутун унесено, субвенции нема земено. Мед во една институција, во друга институција, значи има платено, да речам, водарина, се е средено на време, но субвенции нема. Исто се јавивме во платежна агенција, ми рекоа дека проблемот е во Прилепско поле, дека не е платено, а во Прилепско поле сме ние чисти, оттаму не префрла во платежна агенција, иначе си играме лево десно. Има, мислам дека, не знам точно сколкава бројка се располага, да речам, да што нема земено тутунарите субвенции, но има многу. За ковид пакето, исто кој што знаеме беше донесен, знаеме на каков начин беше донесен, требаше да се пушта парите. Ние баш тогаш имавме писмо до Министерството за земјоделие како ќе биде расподелени тие средства. Имавме на одговор за 3-та и 4-та класа по, ако добро сеќавам, Игор, 12, по 12 денари, за 2-та класа по 2 денари, на тие ние бурно реагиравме. Се прекина тоа нештото, еве сега пак нешто се оди со ребаланс, значи иди работава, сакаме да помогнеме тутунарите, но пари во буџето немаме. Не, значи работи вода само на полошо и полошо. Во однос на тие забелешки, чинам дека се речи во однос на распределбата, 3 денари е за втора класа, 16 денари е за трета и четврта класа откупен тутун, така барем ќе следува исплата на средствата за откупен тутун. Но исто така, оно што вие во моментов го барате, бидејќи сме нова година, нова производствена година, е помош од државата, бидејќи на вистина инфлацијата притиска, а од друга страна пак и неповолните временски услови се оние кои што прво удираат на земјоделството. Што е оно што би го побарале доколку би се остварила средба со министерот или со надлежни од владата, за да може да се надминат овие горливи проблеми кои што се во моментов за оваа производствена година, барем некако да тргне од мртва точка? Еве, може јас да одговорам. За ковид пакето мислиме дека не правилно се распредели, прибидејќи ковид е за сите земјоделци, да речемо сите тутунари, не е само ковид за едноставно да ги поттикна тие што биле повисока класа што добиле, да речем, што имале полоштото. Значи, ако треба ковидот да се распредели, спрема тие там колку се 5 милиони евра да се распредела на толку килограми кој има внесено, да речем, од реколта во 2020-2021, така треба да се распредели ковид пакетот. Другите барења што ги имаме, како што знаете, имаше во пишани барења, тие се доставени до вас до медиумите, да се ослободат земјоделците од пашарина, да се ослобода од закуп на државно земјиште, а пчеланите исто да се ослобода во некои области. Игор, ти на дополниме кои беа некои други барања? Па сакаме да се надоврзам на Тони, значи нашето барање од почеток, од кога веќе еве тука се спомнам во емисија за прв пат дека ковид пакетот е наше дело на тутунските здруженија, побарано е на средбата во влада која што се случи минатата година, каде што ние баравме заштитна цена од 200 денари. На таа средба премиерот ни кажа дека таква цена заштитна не може да стане за збор. И веднаш размислувавме како некој динар, што се вели народски, да драпниме од државава за да дојдиме до поповолна цена.
Е, побаравме таков вид мерка, министерот и премиерот рекоа дека ако има можност во еден наредните пакети, ќе ги вклучат тутунарите, и се случи тоа, на вистина се вклучат тутунарите, меѓутоа таа беше ковид мерка замислена како помош ради пандемијата. Знаете, и на дополнување. Так, како трошоци кои што се створија и како категорија на производители со, да речам, стварно изгубивме доста и ние во минатата реколта, и таа беше предвидена по 10 денари за сите класи, по еднакво за сите тутунари. Што би рекле еве прилепчани, варошани, кои што знаеме традиционално произведуваат квалитетен тутун, со генерации, го сушат на рамки, одлична домашна манипулација, кој што секогаш тутунот го врвеле во прва и втора класа, годинава во втора класа претежно. Е до просечно семејство кое што има 500-600 килограми, а го предало во втора класа, ќе земи 1500 денари ковид пакет. Што значи дека 3 кила месо чека од државава средства. Мислам, нереална е распределбата. Владата, ако сакаше да ги обештети тутунарите кои што имаат ниска цена, тоа требаше да го направи со најмалку 1 евро, за навистина да на оваа категорија на луѓе кои што ги масакрира за време на откупувачите, ги масакрира за време на откупот, ете така да достигне на нормална и реална цена која што би требало да биде прифатлива за тутунопроизводството. Во секој случај најавите се дека наскоро ќе се врши исплатата на ковид пакетот за тутунарите, но дали тоа ќе надополни нешто од загубите кои што ги имавте минатата година, тоа е прашање, како што и сами рековте. Каква е состојбата сега во тутунопроизводството? Сме во период кога се бориме со климатските промени. Во секој случај, дождовите се добродојдени, но веќе трет месец како капка дожд нема заврнато. Од една страна, од друга страна, каде што заврна направи големи проблеми за земјоделците. Што е она што конкретно го барате, вие, еве јавно, како апел до надлежното министерство и сите оние надлежни од владата кои што можат на некој начин да помогнат, затоа што тутунопроизводството во секој случај е гранка која што носи најмногу девизен прилив за државата. Па вака, како што знаете, имаме годинава тешка реколта во расадопроизводството, па и во расадувањето на тутунот. Од март месец до сега дождовите се скоро незначителни на ниво на држава, каде што веќе се засадува и тутунот е расаден и во пораст. Губење на страковите ради огромните суши, за 30% према нашите анализи е намалено расадувањето и очекуваниот принос кој што како тутун се очекува во оваа реколта. Како што знаете, владата годинашното производство го ограничи на 22 милиони килограми. Меѓуто, според анализите и оно што се случува на терена и сушата, овие, да речам, огромни високи температури кои на терен достигнуваат и до 50 степени, ова што го кажуваат 40, тоа значи за подценка, придонесува да приносот ова година, по нашите анализи, се сведе на околу 18 милиони килограми. Дај Боже, ова ситуација да се подобри, да паднат некои врнежи, за да, ете така, добиваме по-добри приноси. За оваа година, вкупно, не само за тутунарите, значи до владата апелираме, ако минатата година те така подели некој ковид пакет за тутунарите и за лозарите, бараме да се направи обид, значи да се вклучат сите земјоделци во еден помош. Тој, таа помош, да речам, да биде во ослободување на закупнина од државното земјоделско земјиште, ослободување од наводнување, ослободување од одводнување, ослободување од пашарина, значи конкретни мерки кои што ќе важат и за регистрираните земјоделци, меѓутоа и за оние индивидуални земјоделци кои што воведување на зелена нафта, која што се уште и покрај најавите на владата не смеја добиле. Месец јули, жетва на житната култура во ЕК, меѓутоа владата се уште не е успеала да дојди со зелена нафта до земјоделците. Ако требаше таа нафта да и планираше да ја дели на земјоделците, тоа требаше да го стори во месец март, каде што почнуваат сите, да речеме, земјоделски активности, а веќе ќе дојдеме до месец септември, каде што ќе завршат најголемиот дел од земјоделските активности. Така да промаршена е и таа, да речеме, мерка која што ние најавуваат. Во отсутство на диалог со
Ресорното Министерство и агенциите под Министерството, вие го повикавте и председателот на државата, Стево Пендаровски, да дојде и да присуствува на протестите, но и да ги чуе вашите забелешки. Дали гледате партнер во председателот на државата и што би му кажале нему доколку присуствува на протестот во понеделник, што треба да се преземе од страна негова за да можат состојбите да се надминат барем дел од состојбите за земјоделците да се почувствуваат дека се своји на своето и дека допринесуваат прво за своето семејство, бидејќи мотото на протестот е таков, но секако и за државата. Точно, председателот го поканивме пред неколку дена и со официјална покана преку писмо испратена да даде и поддршка, да речам, и со свое лично присуство на денот на протестот во понеделник, привидејќи и тој учествува во овие креирање на закони. Впрочем, тој со својот подпис ги верификува и го одобрува сите закони, вклучително тука и законите од земјоделието. Така да, ако некој е одговорно за некој добри или лоши закони, тој е учесник во сета таа, да речам, работа. Така да, немањето партнер во владата и во Министерството, каде што не одговорија на ниједно од нашите писма, сега го повикуваме председателот да дојди, на вистина да не подржи, како што најде време за да ја подржи ЛГБТ заедницата, да се одважи да ги подржи донарите. Привидејќи ние како бројно сериозна група во државата, во последните податоци околу 400.000 граѓани се занимаваат со земјоделие, така да треба на вистина да размисли и да даде своје, да речам, присуство. И на тоа присуство ќе искомуницираме со председателот и ќе му и кажеме сите проблеми кои што еве и со законите кои што ни се во најава со зелена такса и со продажба на државно земјоделско земјиште, да му кажеме дека да размисли добро пред да ги потпише овие закони, прибидејќи не се во интерес за земјоделците. Споменавте законот за зелена такса, малку подетално за тоа ќе ви молам, и во однос, а особено за продажбата на државно земјоделско земјиште, бидејќи навистина премногу се крена прашина околу тој предлог закон, особено не само за земјоделците, туку и во јавноста воопшто. Зошто е штетен тој закон доколку би се донесол и кои се главните забелешки за законот за зелената такса, како што го нарекувате? Вака, за законот за земјоделско земјиште, ние како здруженија гледам дека и огромниот број на земјоделци се категорично против. Сметаме дека тој закон е штетен и никако не може да биде во интерес на земјоделците. Имајќи предвид дека една Романија, која како пример ќе ја наведам, е веќе во Европска Унија, исти ваков или сличен закон имаше донесено, таму се случи згаснување на малите земјоделци. Земјата беше распределена на една група, да речам, огромни моќници, кои ја разграбаја. Само момент, да видиме кој е на линија. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, да, се слушаме. Памуков на линија. Дали ќе можете да ни се представите? Памуков, Драги, од Струмица, Градинар. Драги, добар ден и добре ни дојде во нашата програма. Ние разговараме со тютюнопроизводителите, со Игор Мирчевски и со Тони Ангелевски. Ајде сега да те запрашаме, бидејќи си представник од Градинарите, од Струмица. Каква е состојбата во градинарството и кои се вашите забелешки? Дали вие ќе присутствувате на протестот закажан за во понеделник во Прилеп? Пред се, јас ја поддржувам инициативата која има тутунарите, дури во името на градинарите од Струмица, би кажал дека моменталната состојба во градинарството е хаотична и со цени и со се. Значи хаотична. А од друга страна, имаме големи проблеми кои и ние никогаш не сме биле уфатени во оваа ситуација пандемиска, што беше во, нели, те уште трае. Значи, едноставно државата никогаш не размислувала за пандемијата да не уфате и нас како градинар. Имаше една ситуација во 2020 за зелката. Интервентна мерка. Кој таа интервентна мерка до ден денеска не е исплатен. Па еве еден пример, ако еден лекар ако не интервенира одма на некоја сообраќајка, значи пациентот ќе умре. И ние сме вака. Значи ова интервентна мерка за жал до ден денеска не е исплатена по зелка. Градинарството е хаотично. Дури тие пазарните економски не е регулирано. Државата не сака никој да регулира вакви ситуации.
Значи, зошто? Зошто? Значи, не можеме вака и ние да истрапи. И затоа градинарите од Струмскиот регион ја подржува инициативата и ќе присутствуваме на овој процес. Едно прашање до вас поврзано со откупот на градинарските култури. Генерално секогаш се провлекува едно прашање кое што вие секогаш го упатувате до надлежните органи, а тоа е да се регулира увозот на градинарски култури во Македонија. Дали тоа се уште стои како забелешка и дали е тоа главен проблем кај вас? Па се уште стои. Значи, најглавен проблем е тоа. Значи, ние произведуваме, нема на кого да нема со кого да склучиш договор, да едноставно да знаеш за кого работиш. И ова производство што го работиме е на пушти Боже. Ако има денеска пазар, арно, ако нема, лака ќе стои дома како мртовец секогаш нашиот производ. Оти нашиот производ не е да го ставаш во амбар и да стои една или две години. Нашиот производ е 2-3 до 7 дена. Мораш да го продадеш и кога го продадеш треба да го конзумират луѓето. За жал, во Струмица, откупно дистрибутивни центри немат направено капацитета за тоа да го стават во хладначе, да го чуват 2-3 дена, за да може да контролират и понудувачката некогаш од по-голема. Значи, сето тоа е на ситуација каде што ни најмалко државните институции кои што се одговорни за сето тоа, ни најмалко не обраќаат внимание на градинарството. Зошто? Затоа што во глобала никој не го рачуна земјоделецот. Никој не го рачуна земјоделецот. А ние произведуваме свежа храна, ние произведуваме храна за на трапеза, кој што, значи, луѓето во текот на пандемијата зеленчуку го троша. Се качи, репроматериалите се чуват, а нашите цени установуваат. Има ситуации каде што некогаш отскокнуваат цените, ама тие се 2-3 дена, а тоа го прават луѓето кои продаваат на мало. Јас би ви запрашала уште нешто. Дали во тој дел Да. Државата би требало да интервенира за обезбедување на странски пазари и извоз на македонските производи? Сметате ли тука е улогата на државата и надлежните министерства во случајов што ќе обезбеди пласман за квалитетните македонски производи? И второ прашање до вас, каква е состојбата со исплатата на субвенциите во градинарството кај градинарите? Значи, да, државата, еве пример. Сега со Светска банка ќе се задолжува 52 милиона евра да направат три капацитета во Скопје, во Ресен и во Струмица. Каде што? Во пример, имавме пример од еден огромен Агрокорт, кој за жал, веќе го направија производство за марихуана. А сега ќе прават друг исти ваков кој нема да биде функционален. Нема да биде функционален. А субвенциите, што се пита за субвенциите, секогаш како. И се уште до ден денеска не се исплатени градинарските субвенции. Апелирам до државата да земат во обзир да ги исплатат овие субвенции. И еве нек ни изземат и вика, ние со ребалансот ќе ги исплатиме субвенциите. Па чекај, не ли се ставени во буџет на цела година овие средства? Ќе чекаме ние ребаланс да права државата. Срамота. Тоа е крајно неодговорно. Крајно неодговорно. Ипак ние земјоделците ги чекаме овие пари. Ги чекаме. Не е се сјајни во градинарство. Значи, катастрофално е моментално. Ми треба инекција од државата каде што треба да земат обзир за нас. Значи ли тоа дека конечно треба да се разговара со надлежните на една јавна трибина на која што би можеле овие сите забелешки да ги кажите, или пак до вас прашање, до кога земјоделците ќе ги решаваат проблемите исклучиво со протести и блокади? Има ли начин поинаку да се решава проблемот со одредени сектори во земјоделството во Македонија? Значи, секогаш е добродојден разговорот. Ама не знам тај разговор го убавам на често пати, а слухот е минимален.
секогаш го гледат они како не одговара. Значи, стратегијата кои ги прават, кои ги носат во тоа министерство, никогаш не се исполнуваат како стратешки донесени. Значи, проблемот е во министерство, министерството за земјоделие треба да биде не политичка гранка, а они таму стават та политичка гранка, каде што секогаш политиката ја креират. И сега ќе почне да ги дават субвенциите пред избори. Пред избори. Жално е тоа. Значи, треба да има, тоа е договорно, динамика на исплата на субвенциите. До 20 март треба да биде градинарството изплатено, пошто почнуваме со текот на обработливото, на земјиште, на купување на семење, на комплетно трошење на пари. А еве, сега 8 месец не задржал, за 10 дена 8 месец задржал, а пак се уште нема ни сплатено субвенции. Господине Памуков, ви благодарам за вашето јавување. Вие најавивте дека ќе бидете присутни на протестот во Прилеп за понеделник. Во секој случај останете со нас, следете ја програмата, доколку имате одредени прашања или забелешки, можете да ни се јавите повторно на телефон. Благодарам уште еднаш. Ќе видиме во контакт ако има нешто, ќе се јавам. Благодарам. Пријатно. Ние продолжуваме со разговорот. Она што сакав да го напоменам до вас е кои се најавите од страна на земјоделците од земјава дека ќе бидат присутни на протестот со оглед на тоа што има најави за присутни од Тиквешијата, од битолскиот дел на Пелагонија, еве од Струмичко. Значи ли дека сите сектори ќе бидат офатени? Би сакал да се навратам, привлечи го почнавме законот за продажба на земјоделско земјиште и посочив дека е еклатантен пример за неуспешност на вака, да речам, носење на закон, е Романија, каде што големите мојчници ја запоседнаа целата обработлива површина, малите производувачи, како што е најголемиот дел во Македонија, привлечи во Македонија, малите производувачи го носат, се носителот на земјоделското стопанство, беа истиснати. Исто фалинка која што мислиме дека ќе е носи овој како лошо решение во овој закон, е најавата дека после продажбата, после 10 години, тоа земјиште ќе може да се пренаменува во градешно земјиште. Еве за прилеп ќе зборниме, местноста од Варош до Институтот за Тутун, Главно поле и Падарица, каде што сите знаеме дека е по категорија 4-та и 5-та класа земјата, па некаде и 6-та класа, према одлуката и решението на Министерството ќе се продава по 20 евро центи. И оваа земја, како што знаеме, ние Прилепчани, е актуелна на тој пат, да речеме, е индустријска зона, за 10 години тука тие што ќе ја купат ќе видат огромни бенефити. Приватниците тука земјата ја продават по 30, по 40 евра. А таа земја, огромна разлика, значи ќе створи само едни бенефити за одредена група на луѓе, ем што ќе се изгуби земјиштето како пломно земјиште, ем да речам, ова да речам е смислено решение, така сметаме ние, за одредена група на луѓе. Вистинските земјоделци нема такво производство, гледате дека секоја реколта ние имаме се повеќе и повеќе загуби. Нерентабилни ни се производствата, не сме во можност да се вклучиме во купување на земјоделско земјиште. Впрочем, и едно размислување, ниту на оваа генерација е даен мандат политичари да продава, да распродава државно земјиште, ниту па ова земјиште ни припаѓа само нас како на земјоделци. Тоа земјиште е, можам да кажам, со крв платено, со жртви ова територија на нашава држава платена, така да нити ние можеме да си играме со државното земјоделско земјиште, нити пак смееме така да го злопотребуваме, едноставно треба и да го пренесеме ние на идните генерации, прибедејќи тоа го очекуваат тие од нас. Имате ли можност овие забелешки да ги посочите до надлежните? Сте остварили ли контакти со пратеници, бидејќи таму се одлучува за носењето на законите? На каков начин, како здружени, зборувам, како формално, бидејќи имате и формално здружение, и имате повеќе здружение и федерации како земјоделци, постои ли таква можност воопшто? Бидејќи тие се алатките за да може да се делува во овој дел. До сега не сме контактирани, значи ние бараме средби со разни луѓе, експерти, кај што навистина нудиме и наши предлози и решенија. Еве едно решение во контекст врзано со земјоделското земјиште.
Значи, државата, ако сака да дојди до поголем бенефит, сета слободно, да речам, земјоделско обработливо земјиште и оно што не е обработливо, да го распредели на сите земјоделци, бидејќи во држава тврдам одговорно дека има недостиг на обработлива површина. Еве, јас сум еден од тие. И на работна рака. Така, еве, ќе кажам нешто во емисијава, јас сум еден од тие кој што има под закуп, под кирија, да речам, под приватна земја 8 хектари и во моментов користам 2 хектари слободна површина земјоделска. Еве, еден апел до надлежните, знам дека ја гледат ова емисија, така да во моментов во фаза сме на едни тивки притисоци, еве му еден податок и мотив плюс, дека како мене вакви земјоделци има многу, кои што во недостиг на собствена површина, под недостиг на површина од закупци, користат некој дел од државата, тие како што ја викат злоупотреба, значи тоа не е, можам да тврдам дека е злоупотреба, таа земја нити не е че ја продадеме, нити негде че ја пренесиме, само можеме да ја обработуваме, да ја држиме во кондиција која што кога и утре во државата да би требало, таа ќе биде незакоравена, не со трење обрасната, така да направи еден апел до сите земјоделци кои што имаат потреба од земја, сами да се пријават, сами да се ги пријават овие површини кои што ги во моментов обработуваат. Државата по однос на кирија ќе си наплати добар дел средства, а и земјата ќе биде секогаш незина. Значи да ја распредели сета земја која што смета дека е слободна и може да ја не пречена од разни денационализации, да речам, да се пријават земјоделците, знаеме дека сточарите кубурат со производство на сточна храна, му треба дополнителна слободна површина, ја има во држава, зошто не се објавуваат тендери, не знаеме, еве јас чекам неколку години тендер за таа површина која што ја користам, нема објавено, меѓутоа на еден повик од Министерството, голем број мислам дека земјоделци ќе ги пријават овие површини, државата ќе се искористи закуп и кирија, а и да речам, самите земјоделци ќе се остварат право на пријавување за субвенции. Значи, можностите се многу големи, државата да си биде собственик на земјата и во иднина, а при тоа да го полни буџетот. Значи, во секој случај не сте за продажба на државно земјоделско земјиште? Во никој случај. А ова получени од земјите кои што се членки на Европската унија? Никаде нема позитивен пример за ваква примена на ваков закон. Значи, ние, земјата е едно природно благо, основен ресурс. Како ние може да ја распродаваме туку така? Со која цел, во кој интерес? На земјоделците? Верувајте, не. Но од друга страна пак има необработена земја која што е напуштена, така речи, во еве и во Прилепскиот дел има доста необработена земја и во Битолскиот дел има, но заради нарешени имотноправни односи, луѓето заминале странство, останала земјата така, не може да се реши и тоа. А од друга страна пак тоа прави и проблеми при склучувањето на договори за производство на тутун, особено во тутуно производството, затоа што и за субвенции, за добивање на субвенции. Так. Значи и тука има проблеми кои што земјоделците треба да ги решаваат. Зарем мислите дека ова слободна земја која што ќе се нуди на продажба ќе биде во запуштени региони како во Мариово? Значи секој ќе сака да купи и таа му е во интерес на, да речем, ова група на луѓе за кои што сметаме дека е намет овај закон, значи таа површина е до пристап на асфалтни патишта, до пристап на инфраструктура, каде што има струја, каде што има водовод, каде што има пат. Верувајте, никој не би купил запуштена површина, планинска површина, нити во Маријево, нити во Кокре, нити во било кое запуштено место. Значи во интерес ќе биде само површини кои што се актуелни, кои што ќе можат во догледно време да се пренаменат и само да се оствари еден голем бенефит. Тука бенефит во овој закон за земјоделците, верувајте, нема. Да се вратиме на тутунопроизводството, оному каде што застанавме, рековме дека и оваа реколта ќе биде тешка, барем онака како што започна, бидејќи имаше и проблеми при склучувањето на договорите, но и временските неприлики се тие кои што делуваат. Мислите ли дека ќе се оствари тој предвиден принос од 22.000 тони, или пак ќе биде и помалку? Го говорам ова заради тоа што има луѓе кои што ги напуштаат веќе засадените земјоделски површини под тутун, но исто така пак има и доста кои што произведуваат тутун, но немаат договори, затоа што тутунските компании не сакале да склучуваат договори. Каква е состојбата вака според вас? Ајде еден ренген да направиме во моментов. Стојбата, како што знаете,
скоро месец нема заврнато. Сега кој му треба најмногу дожд, да речем, за тутуно најмногу вода. Во Долненско мислам дека е застојбата релевантна. Има многу ниви каде што се пресадувани од сушата, да речем, нема многу тутун. И како што вие сами спомнавте, таму се договорите скоро на нула. Шо има релуѓе, да речем, договори не околу 500-600 кила, на некој му се намалени, на некој скрос му се избришани. Едноставно, самите оптутни препријатија мислам дека не сакаат селски, да речем, тутун, да речем, по-неквалитетен од нашиот, да речем, Прилепскиот и овде во Колинава. Мислам дека тие 21 милиона што се договорени килограми, дека нема да се исполна годинава, ќе биде, како што спомна Игор, нека околу 18 до 19 милиони килограми. Така да, не знам друго што да кажам за... Неизвестността е голема, затоа да, и не може да се каже ништо конкретно. Да чекаме да речем да дојде, да речем, оној период кога што треба да одаваме тутуно, па да видиме како ќе биде, но нашите анализи кажуваат дека ќе биде испод 21 милион килограми. Јас сега ќе напоменам дека оние кои што сакаат да не контактираат можат да се јават на телефонскиот број 076-802-595. Ги очекуваме сите здруженија кои што дадоа поддршка за протестите да одговориме на прашањето зошто земјоделците протестираат в понеделник на 12 јули во Прилеп. Рековме дека протестот е најавен во полицијата, исто така имате и определено маршрута по која што би се движиле. Очекувате ли дека ќе има навистина големо присуство од цела Македонија? И ме интересира дали од северозападна Македонија има најава за присуство на протестот. Бидејќи еве од истокот има од јужниот дел, има од Тиквечијата. На наше изненадување, да речам, заинтересираност на земјоделците е огромна. Гледајќи го тоа според, да речам, како според земјоделските групи, Facebook групи, како се движат коментарите, очекуваме присуство од целата држава. Од сите, да речем, земјоделски гранки, впрочем и таков е протестот, се земјоделски. Така да сите патишта водат во Прилеп во понеделник, мора да институциите, државата мора да крајно време да одлучи дека земјоделците и требаат. И еве тука еден апел ексклузивно во вашата емисија, ќе искористам прилика да ги поканам пратениците и од опозиција и од позиција од сите земјоделски краишта, градоначалниците исто така да присуствуваат на овој протест, да дадат поддршка, да застанат рамо до земјоделците. Имајќи предвид дека ни престојат локални избори на есен. Ние сме нивните гласачи. Значи, ова е моментот кај што треба сите да се обединиме за навистина земјоделецот да си го добија она што го заслужува, а тоа е почитување и респект од страна на државата. Имаме слушател на линија. Добар ден, кој ни се јавува, представете ни се? Добар ден, сум Дане Јошев од регионалното здружение Тиквешки овощари од Кавадарци. Добар ден, господине Јошев. Вие сте исто така представник кој што ќе присуствува на протестот во понеделник во Прилеп. Кои се вашите забелешки, кои се проблемите кои што оваа година ги имаат лозарите, бидејќи еве моја забелешка и констатација е дека лозарите речиси секоја година излегуваат на протести и имаат одредени проблеми, особено кога станува збор за откупот и за исплатата на грозјето. Вака сега. А за оваа година се очекува од 80-90 килограми грозје. А на 5 февруар бехме во Скопје со министриот Ходжа и со винариите. Договаравме за колку килажа може да откупат винариите, по која цена шеќерност и по која шеќерност. Али винариите не изразија желба ништо да кажат, ни цена, ни ништо, и не изразија желба за откуп. Министерот рече дека после не изявете на медиуми, после 5 дена ќе се собериме пак наново и ќе консултираме цената. Од тогаш па до ден денеска ја помина 100 дена, министерот нити се јавил, нити нешто има резултат околу средба нова со винариите и со лозарите. А ние
и лани, и сега исто, бараме откупот на грозјето бранец да биде 13 денари од шеќерност со 19 и плюс 2 денари редовна помош од владата. Смедеревката баравме и лани и сега исто бараме да биде 11 денари со шеќерност со 17% и плюс 2 денари од владата. Али лани, ланската година не изигра. Не изигра за тоа што точно имаше нешто по чурок гројзе. Тоа го откупуваат, требешта го откупуваат по 4 денара, а они почнаа по да го откупуваат по 3 денари, по 2, некои по 4. Али најголемиот проблем е и за оваа година, пошто лани инспекторатот дозволи винаријата Тиквеш да откупува гројзе прва класа со шеќерност од 19 до 20, вранец и смедеревка од 17 до 20, по цена од 6 и 7 динара. И сега тоа е репер за оваа година, за сите винари, пошто државата, владата, ништо не презема околу тоа, пошто другите винари го плаќаа гројзето вранецот по 11 и имаше плюс 2 денари, 2 ковид, 2 редовни, до 15, да достигне до 15. А Смедеревка да плаќа по 9 и плюс 2 денари редовни, 2 ковид, да излезе 13 денари. Али Тиквеш ја плаќаше, винаријата Тиквеш ја плаќаше Смедеревката по 6 денари, а Вранецот по 7. Затоа што 3 дена се договара премиерот Зоран Заев со газата Свето на Тиквеш и не се договорија. Од Тиквеш му барале како винари, тоа се нивно право, му барале по 6 денара од фаширано вино. И на крајот не се договорија и тоа сето остана на наш грб, затоа што винаријата Тиквеш го намали гројство, наместо да го купува по 11, го купува по 6 и по 7. И сега за оваа година тоа е репер, другите винари изгледа, нели не сакаат средба, со лозарите, најверојатно цената ќе се растуре и ќе бидеме приморени и ние да одиме по патишта, да протестираме, да штрајкуваме. Господине Јушев, која е според вас рентабилната цена на грозјето? Еве, спомнавте Смедеревка и Вранец. Која е она цена која што вам ќе ви се исплати? Рентабилната цена е 15 со 17. Пошто од институтот земјоделие има изрешуването од кошта 1 килограм гројзе произведено 13 денари кома 20 пари. А не може да бидуе гројзето по 6-7 денари или 10, пошто од производната цена нема шанси гројзето да се откупува, пошто ние сме со чиста загуба. Сега ги дават овие субвенциите, а и сега и тие министерот рече да ги укинеле, да дават само на килограм, и тогаш виче лозите ќе бидат оставени сите така, нема да ги работиме и ќе бидат оставени по нивите. Каква е состојбата со исплатата на субвенциите? Дали имате проблем во тој дел? Затоа иш да не правиме муаве. Ковид средствата кои требаше да ги исплатат поштовани, имаше ковид средства околу 8 милиона евра, ем за винариите, ем за нас. А ковид средствата што се 4 плюс 2 денари, тие делумно на некој ги исплатија, али другите не се доплатени. А 2 денари што треба како редовна помош, плюс цената што рековме над 13 денари, над 11, плюс 2 денари, тоа секој година го взема од државата, тие не се ни започнати. Редовната поддршка со субвенциите што се по 40.000 хектар, тие се едно 70-80% исплатени и тие не се во целост исплатени. Зелената нафта која очекувавме на пролет да не дадат, сега до прва ќе распишувале тендер, а виче летото помина, али белки ќе биде да земе. Од за откупеното гројзе што го продадовме во Тиквеш по 6-7 денари, баравме доплата од државата уште по 4 денари. И тоа не се случи. Водостопанство
нема вода за наводнување, неисправни пумпи, немат резерви делови и тоа е за никаде. И уште се уште така. Продажбата на земјата, и за тоа сме против, за тоа што продажбата на земјата треба да му се даде бесплатно, бесплатно на младите земјоделци, дури и воден надоместок да не му се взима, за тоа што да не дозволим ние младите да се иселуваат од државата. Него треба да му се даде земјата бесплатно, а не кирија да му взимат. И така ќе останат младите во државата. А ако ја продадеме ние на... Ако продадеме ние, например, еве, ќе вземеме на 100 бегови или аги, да ги кажеме, по 100 хектари. И тоа значи, после тие ќе не формират цената, за тоа што тие кога ќе ја земат најубавата земја, кога ќе ја купат, а што сака да го донеса законот, после тие ќе ти формира цена, храната ќе биде по-скапа. Или тие ќе се ја носат фурнивите држави, ќе се плацират храната. И тогаш нема да биде наша земја, него ќе биде, нема да викаме нашата земја Македонија, него ќе треба да викаме заедничка земја со некој кој ќе да купат обработливата земја. Господине Јосиф, и последното прашање до вас, дали тоа значи дека, дали тоа значи дека лозаропроизводството, односно лозарството нема иднина кај вас? Остануваат ли младите во Кавадаречко, во Неготинско да работат по нивите и на лозјето? Да. Вака се, во Кавадаречко, ако кој сака да дојде, може да работе, му го дават лозето, готово, направено, со колци, со капка, со се, само да го работе. И нема млади кои да преземат работа. Младите бегат во странство, тоа што не се улави, они да чекат сега од државата да му дават 2 денара, државата да му го, мислам, винарите му го откупат по 6 денара, по 7, и на од сума сумарум на 1 хектар лозе да работи, он да вземе 500 или 1000 евра чисти. А вака ќе си оде на работа во странство, 1000 евра, 2000 ќе си вземе месечна плата. И тоа е много лошо, како што тргна од лани наваки. Лозарството, ја не верувам, ама ако продолжи, ако нема промени со оваа влада, дури не дојде никоја земјоделска влада, ја мислам дека лозарството, пошто ние работиме само старите генерации, вие што е над 55, 65, 70, ќе доработиме и ние, тоа е вистината. Уште 5-10 години, ако има рачун, ако не пола ќе го оставиме, ќе си оставиме по 3 декари за вино, за ракија да си правиме и тоа. Але лозарството умира, како ние старите што умираме, така е лозарството умира. Благодарам во секој случај за вашето јавување. Ние продолжуваме со програмата. Останете и слушајте Радио Пела и одговорот на вашето прашање дали и зошто протестираат земјоделците. Вие, како представник на лозарите од Кавадаречко, ќе присуствувате на протестот во понеделник. Благодарам уште еднаш. Ние продолжуваме со разговорот. Благодарам и јас што ме слушате и вашите слушатели, барем да слушнат што се дешава во Кавадарци и во нашата Македонија. Благодарам уште еднаш. Ние продолжуваме со разговорот. Чинам дека ни останува уште да чуеме мислење од млекопроизводителите и сточарите, кои што исто така најавуваат дека имаат одредени проблеми. Но додека да го чуеме Тони Алчевски од Битолско, сточар и млекопроизводител, би сакала да ве запрашам. Рековте дека вие сте политички неопределени, исто така велите дека земјоделството го имаме и другиот слушател. Ало, добар ден. Добар ден. Дали е тоа Тони Алчевски? Да, да, да. Господине Алчевски, кажете ни од каде сте и колку време се занимавате со млекопроизводство, односно со сточарство? Значи, подекнувам од село Могила, председател сум на Сдружение на сточари и земјоделци од село Могила. И сточарство се занимавам, еве, јас сум 51 и 2 години, значи, од која знам, значи, се занимавам мојот татко, па јас сум наследил. Деца дали ги наследат, тоа е прашање, тешка работа. И така да се бориме. Може ли да се обстане од млекопроизводство? Па како да ви кажам, значи, сето е работа на математика. Додека можеше, додека имаше цена млекото, е пример, ако земам пред некои добри 20 години, 22-23 денари,
не врезаем оној период во шведска млекара, него претходно. Имаше и за нас, имаше и за стоката. Значи, сепак репроматериалите беа поефтини, храната беше поефтина. Сега, она што е неосновното за стоката, значи храната или репроматериалите по земјоделството, нафта отиде нагоре, а нашето стотивно одиде надолу. Која е математиката и која е логиката, не знам. Значи, сега работиме со некоја цена на млеко од откупна цена од 15 па до некој 21 или 22 денари. Зависно литражата која ја носи, како носи, која бекара го взема млекот. Ако одиме на таја страна на храната сега се движи, еве во овој период летен, мислевме дека иди поевтина, ама таја оди нагоре. Зошто? Годината е таква како што е, храната ја нема во доволни количини. И таја што е веќе оди нагоре. Една баба луцерка речиме се движи цената од 2 до 3 евра, слушам сега последно. Суровината пченка, основна за производство на концентрат на крави, некаде околу 15-16 денари. Јачменот во жетва оди од 10 до 12, значи рентабилността е таја. Се бориме максимално и економски нема просветија, значи економски не може да обстанеме нова. Но од друга страна пак, изминати ве неколку дена, имаше информација за тоа кои се 20 најдобри млекарници кои остварили огромни приходи од милиони евра. Да. Тоа да. Значи дека на млекарниците добро им оди, но да. Дали, еве директно прашање до вас, дали пак од друга страна, од каде што го добиваат млекото, вам добро ви оди? На каков начин може таа цена на млекото да достигне едно ниво кое што ќе биде задоволително и за вас, како производители, примарни земјоделци, а од друга страна и млекарниците да бидат задоволни? Има ли простор тука за диалог и дали треба тука државата да се вмеша на некој начин, со што договорното производство би било некоја гаранција за успех и за планирање во иднина? Значи, ако одиме на таја страна, значи државата, од една страна, ние побаравме да се смеша во некоја основна цена на млекото, тие викат, ние не можеме да се мбавиме ова пазарна економија, си се тие приватници и не се машаме во нивната работа и политика на работа. Од друга страна, вика, ние да се субвенционираме со млекото, државата да се субвенционира со субвенци. Кои субвенци, еве, 7 месец од 2021 година, и цела 20 година не ги имаме земено. На кој начин не субвенционира, не знам. Јас неколку среди има со министерот за земјоделие и не само ова, и претходно тие министри, да не ги напоменувам кој што како, значи имав некои среди и овде во Могила, и во министерство, каде му потенцирав дека субвенцијата од државата не е средство за преживување на земјоделецот. Субвенцијата е стимул за земјоделецот да произведи повеќе храна. Ние дојдовме до степен да се молиме за тие субвенции затоа што моментално не можеме да преживееме. Реалната слика е таја. Зошто ние излегуваме да штрајкуваме, да протестираме, да си ги бараме оние за гарантирани средства со закон што не ги ветила државата, ги земе. Ланска година, пример само, некаде, ако точно почетокот на октомври месец се насредва во Министерството со сегашниот министер за земјоделие, се најавивме, сакам, рече, тој веќе беше месец-два на функција, сакам со сите земјоделци да контактирам и да разговарам. Одиме таму, истата ситуација како и сега. Ребаланс чекаме, ребалансо ќе оди 20-25 дена, 30, после 30 дена ќе ги имате субвенциите. Дојдоме, оваа година, исто да ги бараме нашите пари, исто начин ребаланс на буџет. Кај се оние предвидени средства со буџетски средства за гарантирани наши? Кај се тие? Зошто ги нема? Зошто пред два месеци упорно ни целуеше и директорот на платежна агенција и министерот дека до крајниот рок ние имаме календар исплата, ќе ги исплатиме сите субвенции за останати редовни. Дојдовме ни субвенции ни ништо. Чекаме ребаланс. Кога? Народот трпи. Народот трпи. Ако одиме на храна за стока, сега се купа додека има некоја поевтина цена. Ами во септември месец која ќе биде цената на храната? Кој ќе може да купи?
Па еве пример, нека дојде министерот, нека прашате во Белагонија, нека земи уназад 5 години список од сите млекарници, колку кооперанти имали, колку имат сега. Каде е таа стока? Ја нема. Ја нема. Пример могила, ќе го земам како едно централно пелагониско село. До пред 10 години, да речам, ако не се лажам, имало некаде битолска млекара некои околу 150 до 200 кооперанти. Сега во могила некни ги бројам луѓето напрасти, се бројат 30 фамилии, се го станахме, се занимаваме со сечаство. И тие 30... Тука е едно прашање до вас. Дали, ова ќе го поврзам сега со пандемијата, бидејќи еве година и пол сме се бориме со пандемијата, која што не само кај нас и во светот е присутна, но во светот би рекла, кога станува збор за производство на храна поврзано со пандемијата, многу поумешно се решаваат тие прашања. Сметате ли дека иселувањето на младите и живот во пандемски услови, кои што најверојатно уште неколку години ќе бидат присутни тука во Македонија, значи одговорот е во земјоделството. Сметате ли дека требаат коренити измени во овој наш сектор, во земјоделството, за да може и младите да останат, но и да си го решиме проблемот со вишок на производство на храна, која што го фрламе некогаш по нивите, затоа што нема кој да ни го откупи, или пак цената не е рентабилна, а од друга страна пак увезуваме еве и градинарски производи и орис и не знам што неконтролирано. Тука е делот, да, тука е делот каде што државата треба да стави една челична рака и на таков начин би се решили и повеќе проблеми, не само еден проблем. Значи, аграрна политика во државата наша немаме. Ако имаме ние некоја аграрна политика, и ако, еве, се земам пример јас, се определам на производство или да работам една гранка од земјоделието. Ама, тоа што ќе го произведам да ми е со гарантирани цени, гарантиран откуп, и да можам јас од тоа да просперирам, тогаш нема јас да работам сточарство, земјоделие, градинарство, тутун. Значи, тука се, значи, буквално се и се што работам. За е одедно да ми остане, да можам да прешвам фамилија да преживам. И дали ќе остане од тоа? Тутун од тоа ни, кикс на млекото, не оди, житарицава е без пари, еве сушна година, нема принос, кај сме ние? Значи, аграрна политика нема државата. На што да се определиме ние да работиме и како да работиме? Кога би се, би бил јас сигурен во едно, би работил едно, и ќе бидам сигурен дека тоа ќе просперирам, ќе живеам. Храна. Ланска година, кога фати пандемијата, премиерот велеше, земеделецо нека работи наполе, нема корона, треба производство на храна. Да, точно е така. Недостаток во свето имаме на производна храна ние. Тоа е факт дека е недостаток. Зошто тогаш немаме цена? Зошто трговците го јадат медот кај нас? Трговците медот го јадат. Да. И на житарицата, и на млекото, и буквално на се и се што. Јас во секој случај ви благодарам за вашето учество во нашата емисија посветена на земјоделството и проблемите, за жал, во овој момент во кој што се ги има во земјоделството. Уште еднаш прашање до вас. Вие, значи, ќе присуствувате како представник од Сдруженијето на сточарите од битолскиот дел на Пелагонија. Да. Во секој случај ќе останеме во контакт. Ние како радио, секоја што име на располагање за земјоделците, се со цел да се надминат барем дел од проблемите со кои што овој сектор се соочува во моментов, а како што рековме, сектор кој што овозможува да има храна во државата, но за жал, ете, не се исплаќа. Благодарам уште еднаш, поздрав до вас. Само накратко, ако може, само уште накратко, значи, во врска со протестот што е назакажан на 12. во Прилеп. Да, повели. Значи, етикетирани сме дека сме организирани политички. Значи, ги молам сите субјекти што мислат така дека сме политички етикетирани да не дојдат на тој протест, а сите што не продолжуваат се благодариме унапред што ќе дојдат таму. И првенствено сите новинари, новинарски куќи за цела поддршка што не дават. Благодарам, значи, политиката во секој случај е исклучена. Јас не сум политички, никој не ме натерал за мојата мака, за моите права да излезам да си ги барам на овој начин. Благодарам многу. Благодарам и вам. Ние продолжуваме, и тоа беше и последното прашање и до вас пред да завршиме со оваа програма.
Навистина, уште од почетокот имаше одредени политички етикети. Ајде да го расчистиме уште тоа прашање за протестот в понеделник. Дали работата во поле и маката разликува политика? Дали може да се определат земјоделците во поле, дека тие што се наклонети до една политичка партија му е поладно на ова жешко сонце од останатите? Значи, срамно е со вакви етикети за секој нешто собрал храброст да јавно проговори за проблемите во земјоделието. Ете така, ние сме едни од нив, значи, одговорно тврдам. Ниту сум член на ниједна политичка партија, нити некој нас не злоупотребува во едни вакви процеси. Значи, самата потреба, ние сме актуелни и самите знаете од ланската реколта на тутунот. И како здруженија се определивме цело време да работиме во интерес на тутунарите, вклучително и земјоделците. Впрочем, и основањето на здруженијата по функција е тоа. Значи, ние не примаме никакви членарини од нашите членови, не се финансираме со буџетски средства, не примаме донација од никого, нити се јавивме на повикот на општината кој што ете доделува донации за вакви здруженија. Исклучиво ова го правиме од сопствени средства, а се во насока за подобрување на правата, да речам, и во заштита на тутунарите, вклучително и земјоделците. Ќе искористам ова прилика за крај на емисијата, значи уште еднаш јавно еве да му се обратам на претставникот на државата господин Стево Пендаровски, да не удостои со присуство на нашиот протест. Исто така ги повикав и пратениците и градоначалниците. Утре тоа ќе го направиме и во текот на денешниот ден и со писма и со апели до останатите, мислам во останатите медиуми, до нашите Facebook групи кои што ни даваат поддршка, да ни дадат масовна поддршка и да застанат рамо до рамо со нас, на навистина кажеме дека земјоделието мора веќе да застане на цврсти нозе. Што се однесува до тие што не подржуваат во овој протест, ги повикувам масовно. Значи, повторно ќе кажам, во понелник сите патишта водат во Прилеп, да застаниме масовно на еден мирен предупредувачки протест со едно движење од кружниот ток кај хотел Липа до кружниот ток кај споменикот Карпалак, завршно пред општината, мирно да изразиме еден револт од игнорантскиот однос кој што во моментов го имаат институциите кон нас, земјоделците. Ви благодарам на двајцата, благодарам за се оно што ете без никаков проблем го искажавте, нити пак со некаков страв дека нешто ќе се случи, затоа што навистина е таков и моментот пред локалните избори кои што не очекуваат на есен. Во секој случај уште еднаш да потенцираме дека нити пак ние како медиумска куќа сме на една, на друга или на трета политичка страна. Ова го правиме со цел отворено да се проговори за прашањата кои што ги тиштат земјоделците, а се со цел барем малку да поттикнеме развој во земјоделството во Македонија. Благодарам. Благодариме.